Време е за бушавата азбука. Сите знаеме, главниот град на Словенија е Бубљана. А, љубов, љубов, љубов безнадежна. Донесов вубичици за мојата вубена. Нема во Словенија никаква Бубљана, туку? Лјубљана. Ах, каква љубов. Не се вели љубов, туку? Љубов. И не во бичици, туку? Љубичици. А она вубена, е секако? Љубена. Ле. Љубов. Шатарот кој некој ги извадил нозете надвор. Само со товар. Буквата Л трудна. Трска за риби. Конец од вовода, а на него нешто дебело. Дебелиот и слабиот пиеле, а сега спијат по отпрени еден на друг. Колиба со посебно веце. Врв под планина. А кон врвот се качува, планинар со ранец. Личи на љоку. Yeah.
Ilje. Ja će se sakame. Ja će umri me. Любовница. Любител. Любителка. Любимка. Любовджия. Любовник. Любимец. Любоморен. Со врвот од јазикот допрете го гребенот од горното непце. Направете препрека за воздухот, но пуштете го да излегува од страните. Гласилките нека треперат. Л. Л. Билјур чаша ракија. Билјур чаша бело вино. Билјур чаша црно вино. Билјур чаша црвено вино. Билјур чаша кисела вода. Билјур чаша обична вода. Ле. Любов. Бокс. Ц. Цел. Ч. Чудо. Забуна.
Lje. Ljubov. Lje. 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 Yes. Стасахме до мојата најобилена буква, буквата Ја. Прво, поради љубичица, а второ, поради љубов. Љубов, ах, љубов, љубов ти. Има три бојни љубичици, виолетови, бели и жолти. Љубичицата расте по суви каменити места и по напуштени планински ниви. Сега знаете каде да ја барате и тоа знаење употребете го. Мојата љубов е како љубичица. И тоа не градска, не. Туку полска, дива љубичица. Ах, љубов моја, ах, љубов ти. Минатиот пат разговарам и јас и тој. Тој нешто ме праша. Јас ништо не му одговорив. Само вака го погледна. Се смрсна. Се смрсна. Поцрвена, поцрвена. Е, а мене после жал, жал. Ле. Ле. Љубовта и кашлањето не можат да се скријат. Буквата Љ. Што воопшто би можело да се каже за буквата Љ? Тоа е една диспаратна буква, која покажува резистенција на линија на својата поливалентност и способност за оптимално вклучување во сложените текови на виртуелниот јазик. Со таа буква најфреквентно се среќаваат сомнителни зборови од љубовна проминенција, зборови сосем инкопатибилни за изразување на посложени човечки вистини. Ме слуша ли мене некој? Е! Велам, има ли некој што ме слуша?
Тасо! Тасо, мори! А? Що правиш? Спиям. Не ме слушаше? Како не? Затоа заспав. Ля. Любов. Ля, не стой до не, донке, не гледай ме. Любичица. Любчо и се лути на Лилјана, зашто го изгубила клучот. Любчо и се лути на Лилјана, зашто го изгубила клучот. Лилјана на Любчо љубезно му подари љубичица. Лилјана на Любчо љубезно му подари љубичица. Думав, мислев, кое животно да одберам на оваа буква, ама во нашиот јазик нема животно чие име почнува или барем да завршува со буквата Л. И затоа се решив за едно слично. Лилјак. Лилјаците сакаат темница и затоа живеат во мрачни пештери, во подруми. А слепи се. Слепи се, ама пак знаат каде летаат и што прават. Зашто, кога летаат, испуштаат едни звуци кои се одбиваат од предметите или од објектите што им се испречуваат и овие ги избегнуваат. Една летна вечер, комшиката мара, возбудена тропа на врата, вика, плаче, колне, вели, аман, помагајте. Ми влезе лилјак в соба, ми се заплетка во косата, одвај го отплеткав. Ене го сега на креденец. Чекај, полека, маре, смири се. Се смири. Отидовме во незината соба, ги отворив сите прозорци и му покажав правец со прст на лилјакот.
и му велам, ајде марш. И тој не чекаше два пати да му се каже. Газ преку угла, ја летна низ прозорец во темницата. И после, Маре, ми свари кафе, па сладко, па вода, па... Многу ми беше благодарна, цел живот. Во љубов е човек роден. Во љубов треба и да живе. Ле, љубов. Ле. Ле за љубовни народни песни. Најголемиот дел од зборникот на Миладиновци го зафаќаат љубовните песни. И Ву Караджич, кој спаѓа меѓу собирачите на македонски народни песни, напечатил неколку наши љубовни песни. Така, во Виена, во 1815 година, е отпечатена првата народна, а воедно љубовна песна. Нерани, рано за вода доз белолико. Не клопај ведри ковани на тие бистри кладенци. Кални се друми широки, дълги се ношти дълбоки. Легништем либе заспаштем у тие трите дворове. У трите двора три бора. На трите бора три гнезда. У трите гнезда три славеја. Едно ми пее у вечер, второ ми пее в полношти, трето ми пее у зора. Штото ми пее у вечер, оно ми тихом говори, легајте, легај, два млада. Штото ми пее в полношти, оно ми тихо говори, прегрштајте се, два млада. Штото ми пее у зора, оно ми тихом говори, стајајте, стајај, два млада. Немојте да не читате, затоа што мислите дека би биле подобар писател кога би пишувале. Измислете некоја друга причина. И немојте она би било кога би. Научите на памет една добра песна, па правете што сакате. Љубов, воденско егејска Македонија. Љубов, Кумановско. Љубав, Прилеп. Љубав, пшит ваму, пшит таму, се скри зад врата. Што е? Метла. Thank you.
srca cel. Č, čudo. Г, глув. З, забуна. Л, любов. Ljubitelji, ljubov, ljubov.